Според последните измени на Законот за приватизација и закуп на градежно земјиште во државна собственост, рокот за поднесување на барањата до крајот на 2014-та, според овие измени, беше продолжен до крајот на 2021 година. Во случајот, веројатно, Агенцијата за катастар на недвижности постапила според овие измени на начин што го избришала ова право заклучно со крајот на 30 јуни 2023 година. Барањата се поднесува до Управата за имотноправни работи, кои подоцна имаат рок истите да ги препратат до Агенцијата за катастар на недвижности. Оттаму во делот на прибелешките, граѓаните треба да се обратат до Агенцијата за катастар на недвижности по претходно поднесено барање до Управата за имотноправни работи.